Резолуцијата за ОВК, но и почитувањето на правната меѓународна постапка против поранешните челници на институциите во Косово не ја помина процедурата во Собраниската комисија за надворешна политика и трговија која предложи албанскиот опозициски блок поради немање на кворум. Иако се отвори дебата, сепак крајниот исход помина без успех. Муса Џафери, кој ја водеше седницата, ја одложи за период кога вели се надева дека ќе може да се обезбеди кворум, иако пратеникот на Левица Реџеп Исмаил му реплицираше дека и нивната резолуција за признавање на Палестина не поминала поради, како што рече, двојните аршини во собранието. Година дена се обидувам една сосема легална и легитимна, уредно поднесена декларација за признавање на државата Палестина. И не само што не се наоѓа на, значи, не само што доаѓа да дојде на дневен ред како оваа резолуција која што за сега зборувате, туку воопшто претседателот на комисија воопшто не ја ни става на дневен ред. Значи, не можеме ни да дискутираме за тоа. Да ти одговорам. Нема потреба да ги ставаш тие, значи, во ушите, ти зборуваш албански точно како и јас. Значи, е ваш став. Во оваа седница денес тука во Комисијата за политички систем и надворешна политика немам право на вето, јас да одлучувам. Мислам за епилогот во врска со точките, но предлог резолуцијата од ваша страна, која е поднесена како од партија, значи, била на комисија и јас барав по постапка со мнозинство да се стави на дневен ред и не помина. Дебатата се одвиваше и во насока на меѓусебни препукувања помеѓу пратеничките групи од албанскиот политички блок, откако ДУИ го вперија прстот кон ВРЕДИ дека само формално даваат поддршка, но отсуствуваат потписите кои треба да ги дадат, иако од ВРЕДИ пак тврдеа дека веќе биле собрани овие потписи. Изјавите на колешката од ВЛЕН која изјавува дека ние му даваме поткрепа на резолуцијата, значи тие му даваат поткрепа, не ставиле потписи на изјавата. Значи ние ги имаме потписите, не сме ги доставиле. Има игнорирање од страна на пратениците од другите партии, офаќајќи ја ВМРО и СДСМ. Значи тука е претставникот на Левица, кој, значи, темата ја префрла негде друго. Тука ќе ве замолев, колеги, да се осврнеме на темата и треба да имаш почит за темата која за нас е денес многу осетлива. Седницата на комисијата заврши без потребниот кворум. Беше евидентно отсуството на пратениците на ВМРО, ДПМНЕ и на СДСМ, кои не само што не учествуваа во дебатата, туку и не се појавија на седницата.